Младинскиот образовен форум од Делчево оваа сабота успешно го реализира еднодневниот проект и ова е дел од Делчево во рамките на проектот на УСАИЦА Граѓанско општество кој се одржа на буливар Македонија подпорен ЦИТ кај основното општинско училиште Свети Климент Охридски. Цртежите и пораката што беше испишена на овој ЦИТ, младите луѓе се еднакви, дозволете им да зборуваат, имаа за цел враќање на јавниот простор на граѓаните, обезбедување на простор за слободно изразување и поголеми можности за активност и креативност на младите. Ова настане во организација на Младински образовен форум. Младите од локалниот клуб беа летово во септември на летна академија и таму се надпреварувавме меѓу 13 градови. Значи, пораката што ќе биде напишана, младите луѓе се еднакви, дозволете им да зборуваат. Инаку ова е проектот се вика Младите Делчево Делчево. Еднодневниот настан и ова е дел од Делчево е иницирано од група млади луѓе кои учествуваа на Летната академија 2013 како дел од проектот на УСАИЦА Граѓанско општество. Овие млади луѓе се надпреваруваа со своите врсници од 13 градови преку своји стратежи за можност да се организира иницијатива за разобувување на градот Делчево, како и со своји идеи да придонесат за поубава општина.